Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. На пресконференцијата одржана во Белиот дворец на ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицкоски отворено призна дека се сретнал со еден од осомничените во случајот Рекет, споменатиот Зоки Кичеец. Ајде сега Христијан Мицкоски нека излезе пред граѓаните и нека признае дека во Унгарија се сретнал и со Никола Груевски. Дали Мицкоски во Унгарија и во Словенија се среќавал уште со некој и нека признае зошто. Граѓаните, целовкупната јавност очекува одговори на овие прашања. Со кого Христијан Мицкоски се координира за да ја спречи интеграцијата на Република Северна Македонија во Европската Унија и НАТО? Очигледно дека на Мицкоски му е мала сопствената земја за да ги сокрие шемите негови против напредокот, реформите и правдата. Улогата на Мицкоски постепено се потврдува. Нема да успеат неговите обиди да ги одбрани криминалите на тајкуните на режимот на ВМРО-ДПМНЕ. Со сигурност нема да успее да ја попречи правдата во Република Северна Македонија. Ниту пак ќе успеат неговите силни напори да ја спречи интеграцијата во Европската Унија и НАТО. Јасно му порачуваме на Христијан Мицкоски: одговорност ќе има за секој кој што се огрешил пред законот. Ви благодарам.